конечно пониква важна за регионот. Десетици проекти кои со години се одлагаа поради немањето планска документација, годинава ќе почнат со реализација. Според проектот, предвидено е урбанизирање на три дела на спортско-рекреативниот центар Пониква, што значи отворена врата за нови инвестиции. Ние изработивме проектна документација до сега, секој пат се работеше за тоа, која проектна документација ќе ни биде основа за да стартуваме пред европските фондови. Имаме најави за грантови од Светска банка во поголем износ, така да очекуваме дека оваа година ќе имаме капитални проекти и на Пониква. Ова значи дека по неколку години сериозно ќе се инвестира во единствениот скијачки центар во регионот, особено во инфраструктура и водоснабдување. Изградба на езерата за водоснабдување на Арамиска чешма во делот на колекторите за фекална канализација и најбитниот проект за во делот на изградба на уште ски патики заедно со ски лифтови. Според досегашните истражувања на локалитетот Арамиска чешма се наоѓаат десетина извори на вода кои преку целата година создаваат мали езерца. Според елаборатот, на овој потек ќе бидат изградени три мини акумулации со вкупен волумен од 300.000 метри кубни вода, која ќе се користи за потребите на викенд на селбата на локалитетот Пониква. Ваквите планови се надеж за развој на сточарството и земјоделството во планинските села од Пробишти Пикочани.